Влада. Извинете, ова како изјава ќе биде. Не. Така неформално. Неформално, не. Да. Епа, Јорда не снимал. Тонски. Ајде на атмосфера. На атмосфера, ајде, да. Може. Добро, што е представници на медиумите? Она што го ветив, уште како министер во техничката влада, дека веднаш он ќе се формира новата реформска влада во Република Македонија, ќе го покажеме тоа на М, што беше од проектот Вистината за Македонија, Мерцедесот С, кој што е 6000 евра, во тоа време набавен од тогашниот министер за внатрешни работи Јан Туловска, кој што го скрија во гаражите на владата, далеко од очите на јавноста. Имаше многу барање од граѓаните да видиме што е тоа, што многу граѓани кои што замисла да имаат просечно возило, па некој се луксузира на сметка на граѓаните на Република Македонија. И најмногу што боли е тоа што полицајците во Република Македонија немаат униформи, немаат возила да ги извршуваат своите работи, меѓутоа ова министерство имаше храброст да купи возило 600.000 евра за и тоа не са раунд систем, да има клими, да има монитори на задните седишта и така натаму. Сето тоа, и тоа денес па сакам да го покажеме на целата македонска јавност, затоа што нели зборот е збор. Се однесуваат спрема имотот кој што е обврзници на начин па за... Снимите не од од по-модерните. Thank you.
понизи.